Во дневникот на регионалната телевизија од ваќе гледате. Продолжува скандалот во кардиолошки. После Бакрачевски, донеска ја деградираше и Конјановска. Нови директори во јавните предпријатија и две основни училишта. 70 деца до 3 години чекаат посвојување во Македонија. Околу 200 мигранти баратели на азил од Солун се упатиле кон грчко-македонската граница. Рекорден број на превезени патници на двата аеродроми. Донесена одлука за поскапување на дизелот и нафтата за домакинството. Зголемен индексот на цените во земјоделството. Започна откупот на тутунот. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме покрај нив. Во обичајно избор на вестите од светот и спортот започнуваме. Од скандал во скандал, директорката Гордана Донеска, која цела македонска јавност ја осудува за политичкиот реваншизам и непотизам кој го применува, ја разрешила и Гордана Конјановска и го оставила кардиолошко без специјалист по физикална медицина. Продолжува скандалот кој ја тресе специјалната болница за кардиологија Свети Стефан. Откако новата директорка Гордана Донеска претходно го деградираше поранешниот градоначалник и успешен кардиолог доктор Никола Бакрачевски, од функцијата ја разрешила и доктор Гордана Конјановска и го оставила заводот без специјалист по физикална медицина. Како што пренесува Макфакс, решението на докторката е било врачено пред две недели од службеник вработен во заводот, а образложението било дека директорот има право да прераспределува и дека во согласност со тоа право и видување, таа има нова работна позиција. Експрецијателот на Советот на Обштина Охрид, доктор Гордана Конјановска, е сменета без да се назначи некој на нејзино место. Таа е сменета од раководител на Оделот за рехабилитација и физикална медицина, иако единствен физијатар вработен во заводот кој ги исполнува критериумите според систематизацијата. Ова, како што велат добро упатените во установата, јасно говори дека се работи за партиски реваншизам. Што се однесува до сопругот на Донеска, Зоран Донески, кој беше унапреден во раководител на болнички сектор, што практично е втора невисока функција во болницата, вонредниот инспекцијски надзор во Заводот за кардиологија не утврдил неправилности. Ова беше пренесено во сообщението испратено до медиумите од Министерството за здравство, но нашите информации од кардиолошкиот завод го говорат спротивното. Инспекцијата воопшто не дошла во заводот и директорката Донеска ја информирала по телефон, што значи дека тие и немале реален увид во се. Добро упатените во случувањата во болницата коментираат дека во унапредувањето на сопругот повреден е член 29 од Законот за спречување на корупцијата, каде е предвидено дека избрано или именувано лице не смее да врши влијание за вработување и унапредување на член на неговото семејство во органот во кој е избран или именуван. Во сообщението од Министерството за здравство беше наведено дека Донески бил раководител на ерготест и поради испразнетото место, односно отсутство на колешка на субспециализација, е распореден по хоризонтала. Нашите извори за ова велат дека е тешка манипулација и посочуваат три причини зошто е тоа така. Како прво, распоредувањето не е направено по хоризонтала, туку тој е прераспределен од еден во друг оддел, односно од одделот за рехабилитација и физикална медицина, во чиј состав е кабинетот за ергометрија како пониска организацијска единица, во раководител на стационарно болнички оддел, што е повисока организацијска единица, што подразбира напредување за едно ниво повисоко. Исто така, тоа што местото било испразнето е направено со разрешување на колешката од функцијата за да се постави нејзиниот сопруг, а не е автоматски испразнето. И како трето, тоа што местото е испразнето со разрешување не значи дека мора да се назначи раководител. Нашите извори додаваат дека докторката Фортомарова е сменета не заради упатување на субспециализација, бидејќи такви има повеќе во заводот, а сепак се раководители, дури има и ново назначување на колега кој е на субспециализација, туку исклучиво за да се испразни место за нејзиниот сопруг. Според нив, прекршување на правилата има и во тоа што за раководител на интервентна кардиологија е назначено лице кое според систематизација на работни места не ги исполнува критериумите. Ова според познавачите на приликите во кардиолошкиот завод значи дека Донеска го прекршила законот во делот на систематизација на работните места. Јас добив ново решение со кое се разрешувам од местото на раководител на оддел за раководител на болничко стационарен оддел и со тоа значи тоа решение не беше дадено од секретарката, значи без да ми биде образложено поради што.
И јас тоа си го сватив како е тоа волја и право на директорката да си одлучува што понатам. За случајот во кардиолошкиот завод Свети Стефан Охрид, каде што директорката Гордана Донеска направила прераспоредување на кардиологот Никола Бакрачевски и го унапредила својот сопруг како раководител на болнички сектор, на денешната седница отвори предмети Државната комисија за спречување на корупцијата. Охридската и македонската јавност го осудува политичкиот реваншизам и непотизмот кој го применува новата директорка Донеска и прашува дали по нејзина власт сите ќе се деградираат, освен нејзиниот сопруг кого таа го унапредила. Со одлука на градоначалникот Јован Стојановски, завршител на должноста директор на јавното предпријатие Проаква, назначен е Владимир Алексиовски. Исто така, завршител на должноста директор на јавното предпријатие Градски грубишта, поставена е Татијана Дамјановска. Смена во директорските позиции има и во две основни училишта. Имено со решение на градоначалникот на Општина Охрид за директор во основното училиште Григор Прличев е именувана Офелија Петреска, која долги години беше вработена како педагог во овој школа. Во основното училиште Христо Узунов, старо ново име, завршител на должноста директор. Поставена е Оливија Перузева Јанева, која доаѓа од редот на вработените. Таа во два мандати беше прв човек на училиштето. Се очекува во следните денови да бидат обелоденети имињата на директорите во средношколските центри. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска, шефот на делегацијата на Европската унија Самуел Жбогар и представникот на УНИЦЕФ Бенджамин Перкс ја отворија конференцијата за секое дете семејство посветена на заложбата на владата до 2020 година да се стави крај на сместувањето на децата по 3 годишна возраст во големи институции. Конференцијата е во организација на Министерството за труд и социјална политика заедно со УНИЦЕФ и на неа учествуваат околу 300 учесници кои разговараа околу начините за забрзување на оваа најавена реформа на владата на Република Македонија. Околу 250 деца во Македонија, од кои 70 се на возраст по 3 години, го немаат правото да живеат во семејна средина, велат податоците од УНИЦЕФ. Во оваа насока денес одржана конференција за секое дете семејство посветена на заложбата на владата до 2020 година да се стави крај на сместувањето на децата по 3 годишна возраст во големи институции. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска потенцираше дека ќе останат посветени на оваа реформа и дека ќе создадат услови децата до 3 годишна возраст до 2020 година повеќе да не се сместуваат во облиците на институционална заштита. Во наредниот период ќе работиме на превентивни механизми на зајакнување на биолошките семејства, но исто така ќе работиме и на формирање на мрежа на згрижувачки семејства, роднински семејства, кои што сепак се поблиску до биолошкото семејство, него уни институции кои што во моментов ги нудиме. Да не се плашиме, големите институции ќе прераснат во модерни центри за подршка на семејствата, згрижувачки, роднински или биолошки семејства. Многу добро разбираме дека сместувањето дете во институција има непосредно и штетно влијание врз развојот на детето, рече Самуел Жбогар, шеф на делегацијата на Европската унија, додавајќи дека европските насоки за транзиција од институција кон грижа на ниво на заедницата кога станува збор за многу мали деца, дури и краткотрено сместување во институција може негативно да влие врз развојот на мозокот и да има последици врз емотивната благосостојба за цел живот. Представникот на УНИЦЕФ Бенджамин Перкс смета дека семејството за секој дете е примарен извор на учење пред возраст од 3 години, како што рече се формираат поголемиот дел од когнитивните, емоционални и социјални капацитети. Семејството, додаде тој, е извор на сигурност, идентитет, припаѓање и конечно на љубов. Сите земји треба да го минат процесот на деинституционализација. Особено ова е важно за децата кога минуваат низ процесот на раст, развивање, учење. Тогаш се гради идентитетот на припаѓање. Некои деца, за жал, од родилиштата ги носат во институциите, каде чекаат на малку внимание, љубов, грижа. А ова се случува во најважниот период од развојот на мозокот. Ако се споредат снимките од мозок на деца во институција и во семејство, се гледа дека некои центри не се развиваат. Инаку конференцијата е во организација на Министерството за труд и социјална политика заедно со УНИЦЕФ и на неа околу 300 учесници дебатираа за начините за забрзување на оваа реформа. Грчката полиција во текот на вчерашниот ден спречила околу 200 мигранти и баратели на азил да го напуштат Солун и да се упатат кон границата со Македонија, во надеж дека ќе отпатуваат во земјите на Европската унија пренесува Б92. Според информациите, патот на мигрантите им бил блокиран и со полициски автобуси.
Околу 200 мигранти баратали на азил од Солун се упатиле кон грчко-македонската граница со цел да ја преминат и преку Македонија да го проложат патот кон земите членки на Европската унија. Во центарот на Солун грчката полиција, користејќи опрема за сузбивање на неред, ги сопрела мигрантите кои што биле од Сирија, Ирак и Сомалија. Грчките медиуми, повикувајќи се на изјави од тамошните лица, пренесуваат дека мигрантите стигнале во Солун по повик упатен на социјалните мрежи со цел да протестираат против неможноста да преминат во други европски земји. Медиумите пренесуваат изјави на мигрантите кои што планирале пешачеќи да поминат околу 70 километри кон север до граничниот премин и до Мени, каде до пред скоро една година имаше бегалски камп. Рекорден број на привезени патници на двата аеродроми во Република Македонија. Од Министерството за транспорт и врски информираат дека за 12,8% е зголема бројот на привезени патници во јануари до октомври 2017 година, во споредба со истиот период минатата година. Од месец јануари до месец октомври 2017 година вкупниот број на превезени патници од аеродромите Александар Велики во Скопје и Свети Апостол Павле во Охрид изнесува 1.731.098, што представува зголемување од 12,8% во однос на истиот период од претходната година, кога бројот на патници изнесуваше 1.534.591. Само во месец октомври 2017 година од двата аеродрома во Република Македонија, како што е наведено во сообщението од Министерството, превезени се вкупно 184.393 патници. Поредбено со 2016 година, кога во текот на истиот месец се регистрирани 151.877 патници, забележен е раст од 21,4%. Забележен е раст од 13,3% на бројот на патници на аеродромот Свети Апостол Павле во Охрид. Од месец јануари заклучено со месец октомври оваа година регистрирани се 148.109 патници, споредбено со 130.689 патници превезени во текот на истиот период во 2016 година. Како најзастапени дестинации според бројот на патници, понатаму остануваат Истанбул 12,4%, Цирих 8,7%, Виена 6,7%, Базел 5,2% и Малме 4,6%, стои во сообщението од Министерството за транспорт и врски. Владата го разгледа и го усвои предлог законот за изменување и дополнување на законот за акцизите, со кој се предлага зголемување на висината на акцизите на гасно масло, кое се користи како погонско гориво, и на гасното масло, што се користи како гориво за грејење. За 3 денари стои во сообщението испратено од преслужбата на владата. Покрај горивото кое се користи за автомобилите, за 3 денари ќе скокне акцизата на нафтата за домакинство која што се користи за грејење. Владата на последната седница го усвои предлогот за зголемување на акцизата, што значи зголемување за 3 динари на дизел горивото кое се користи како погонско гориво и на гасното масло кое се користи како гориво за грејење. Покрај горивото кое се користи за автомобилите, за 3 динари ќе скокне акцизата на нафтата за домакинство кое се користи за грејење. Со тоа, од почетокот на идната година, акцизата на дизелот ќе се зголеми за 3 динари, а заедно со тоа ДДВ-то ќе чини на 3,5 динари за 1 литар дизел гориво. Според статистиката, за 20 месеци цената на дизелот е зголемена за цели 15 динари. Дополнително од јануари со зголемувањето на акцизата со владината одлука, дизелот ќе поскапе за дополнителни 3,5 динари. Во јануари 2016 година, литар дизел се точеше по 39 динари на бензинските пумпи. 20 месеци подоцна, односно во ноември 2017 година, цената на дизел горивото изнесува 54 динари, согласно цените кои во понеделникот ги објави регулаторната комисија за енергетика. Во јануари 2016 година Евросупер BS95 чинеше 57,5 денари. Новата цена на Евросупер BS95 изнесува 66,50 денари. Евросупер BS98 се продаваше за 59,5 денари, додека дизелот чинеше 39 денари за литар. Сега литар Евросупер BS98 чини 68,50 денари, а евродизелот се продава за 54 денари. Зголемен индексот на цените во земјоделството. Државниот завод за статистика објави дека кај импутот зголемувањето на цените е за 0,6%, а кај аутпутот за 3% за месец октомври годинава, за разлика од истиот период минатата година.
индексот на цените во земјоделството во октомври 2017 во однос на истиот месец од предходната година, кај инпутот е зголемен за 0,6%, а кај аутпутот се бележи зголемување од 3,0, објави Државниот завод за статистика. Во октомври 2017 во споредба со октомври 2016 индексот на цените на инпут 1, тековно потрошени средства во земјоделството, изнесува 100,7, а индексот на цените на инпут 2, средства наменети за инвестиции во земјоделството, изнесува 99,0. Во делот аутпут во октомври 2017 во споредба со октомври 2016 индексот на цените на растителното производство изнесува 104,1, а индексот на цените на добиточното производство изнесува 100,5. Големите предпријатија денеска го почна откупот на тутунот во земјава, меѓу кои Прилепскиот тутунски комбинат. Годинешната реколта е помала, но е поквалитетна. Побарвачката е голема, зашто реколтата е тешка околу 22.000 тони, а откупувачите побаруваат преку 26.000 тони тутун. Тутунарите очекуваат да постигнат повисока просечна цена од ланската. Започна откупот на годинашната реколта на тутунот. Од 28.000 кооперанти оваа година планирано е да се откупат 26.500 тони. Иако годинава родот е помал, истиот е многу поквалитетен, поради што тутунарите очекуваат да се постигне повисока цена. Големите предпријатија ги отворија пунктовите за откуп, а истиот ќе се презема во над 160 пунктови. Од Сојузот на тутунските здруженија велат дека мострите се подигнати, а 9 откупувачи имаат банкарски гаранции дека ќе го платат родот. Се очекува откупот да заврши до 20 февруари. Цената на тутунот по килограм за ланската реколта беше 196 денари по килограм. Во продолжение на дневникот и неколку информации од билтенот на Министерството за внатрешни работи. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 23-годишниот ИТ од селото Волино Охридско поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични други, психотропни субстанции и прекурсори. На 7.11.2017 година, од 14 часот и 5 минути до 16 часот и 10 минути, во селото Волино при претрез во домот на пријавениот биле пронајдени 328,86 грама марихуана. Полициската станица Острога поднесе кривична пријава против 50-годишниот ШЕ од Скопје поради постојни основи на сомнение за сторени кривична дела од земање на моторно возило и тешка кражба. ШЕ делата ги сторил на 1.9.2017 година. Тој прво користејќи подесен алат насилно го отворил патничкиот автомобил марка Фиат Пунто со струшки регистарски ознаки, паркиран на улицата Христо Крле и го користел за свој потреби. Во период од 23 часот до 7 часот, ШЕ извршил тешки кражби во продавница во Струга. Блегол насилно во продавницата и одзел 50 штеки цигари и 7.000 денари. Со извршувањето на двете дела, пријавениот се стекнал со противправна имотна корис од 130.000 денари. СВР Штип поднесе кривична пријава против 48-годишниот ШД од Штип поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело, силување со закана врз животот. ШД Нокта помеѓу 8.10. и 9.10. 2017 во близина на едно кавадаречко село, во неговото возило со употреба на сила и се заканил и извршил обљуба на 21-годишна ДЖМ од Струга. Кошаркарите на АВ Охрид претрпаја нов пораз во втората АБА лига. Овој пат подобар од нив беше тимот на Динамик со 102:69.
Кошаркарите на АВА Охрид во шестото коло од АБА 2 лигата го претрпеа и својот шести пораз, овој пат на гостувањето во Србија против Динамик со резултат 112-69. Нашите кошаркари имаа сили само за едно полувреме, но целосно потонаа во продолжението. Охриѓани одиграа подобро во однос на некои претходни мечеви во регионалната конкуренција, но и тоа не беше доволно да побегнат од убедлив пораз во дуелот со српскиот представник. Од стручниот штаб на АВА Охрид причината за убедливиот пораз и високата негатива од 33 поени ја гледаат во проблемите со големиот број на лични грешки пред се на високите играчи. Најдобар поентер кај Динамик беше Крстик со 20 поени, додека Ратко Варда, кој настапуваше за Македонија под палката на Драган Раца на турнеја во Кина, застана на 13 поени. Кај Охриѓани Бери заврши со 20 поени, додека Цонков реализираше 18 поени. Следен противник на македонскиот тим во АБА 2 лигата е Црногорски Теодо за две недели во Охрид. Во продолжение на дневникот следува временската прогноза. Денеска во регионов преовладува претежно облачно време со повремени локални врнежи од дожд, кои повеќе ќе бидат застапени во западните и северните делови. Инако под влијание на циклонска активност со центарот над јужна Италија, до петок ќе преовладува облачно време со врнежи од дожд. Денес врнежите ќе бидат послаби и повеќе застапени во западните и северните делови, а ќе се интензивираат во втората половина на ноќва. Во овие денови на повеќе места врнежите ќе бидат обилни и се очекува да наврнат над 40 литри на метар квадратен. Најобилни врнежи ќе има и во јужните и западните делови, каде локално може да надминат 70 литри на метар квадратен. Во јужните делови ќе има услови за пореден дожд и ретки грмежи. Најмалку врнежи се очекуваат во крајните источни делови. Во четврток и петок на повисоките планини ќе има и врнежи од снег. Во сабота ќе има слаб локален дожд, а од недела и опаѓање на температурата. Почитувани на регионалната телевизија ОДВА, го следевте дневникот. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.